Започна последната фаза од изградбата на полузатворениот градски пазар во Штип. Во пресрет на сезоната, пазарџиите ќе имаат соодветно место за продажба на градинарски земјоделски производи, а купувачите услови за да пазаруваат. Увид во градежните активности на лице место денеска изврши градоначалникот Иван Јорданов, кој истакна дека во наредниот период ќе се постават и нови 100 тезги. Започнуваме со последната фаза од изградбата на полузатворениот пазар, кој што го најавивме пред неколку месеци. Станува збор за инвестиција на општина Штип во вредност нешто повеќе од 12 милиони денари. Се очекува во наредните денови да се изврши бетонирање на самото плато, асфалтирање на пристапната улица и на просторот за паркирање, со оглед на тоа што станува збор за полузатворен тип на градски пазар, кој што ќе го користат пазарџии и купувачи и на отворен, но и на полузатворен дел. Со тоа ќе се драстично подобрат условите и за купувачите. Со новиот полузатворен пазар во Штип ќе се работи на решавање на проблемот со дивите пазарџии. Целта е, како што вели Јорданов, и пазарџиите и купувачите да се насочат кон едно место, со што нема да се узурпираат јавните површини и паркинг места за продажба на производи. Надлежноста на комуналните инспектори, но и на пазарна инспекција и на СВР Штип е пресудна за да се прекине оваа тенденција и да се насочат овие препродавачи и пазарџии да го користат просторот и платото на градскиот пазар. Еден од условите и начините за да тие се канализираат овде е да се создадат подобри услови, за да ги мотивираме купувачите да го посетуваат градскиот пазар, а вториот услов е нормално да има почести контроли и подобра соработка на пазарната инспекција на СВР Штип заедно со комуналните инспектори при општина Штип. Јас се надевам дека оваа сезона ќе имаме подобра соработка со овие други институции кои што исто така се надлежни за спроведување на законот и за стварање и создавање на ред при продажбата на градинарски, земјоделски производи и на тој начин да ги заштитиме и купувачите, но и да создадеме едни нормални услови за продажба на ваков вид на производи. Со новиот полузатворен пазар се нуди можност да се заштитат и купувачите, но и да се создадат нови услови за продавачите.